Како десерт за вашето утрешно мени, ви предлагаме да подготвите бистро езеро. Започнуваме со подготовка на првиот пандишпан. Кршиме шест јајца, ги делиме белките од жолчките. Ги матиме белките со миксер. Го додаваме шеќерот. Откако шеќерот ќе се растопи, го исклучуваме миксерот. Ги додаваме мелените ореви, брашното и гризот. На дното на тркалезниот калап за печење обложен со хартија ги ставаме јатките ореви. Врз нив ја нанесуваме содржината од садот за матење. Го ставаме калапот во ревна. Печеме 20 минути на температура од 180 степени. Во меѓувреме го подготвуваме вториот пандишпан. Преостанатите шест јајца ги кршиме. Белките ги ставаме во сад за матење. Жолчките ги додаваме во садот со претходно издвоените шест жолчки. Ги матиме белките со миксер. Го додаваме шеќерот. Потоа во садот за матење ги додаваме брашното, гризот и мелените ореви. На дното на тркалезниот калап за печење обложен со хартија ги ставаме парчињата урми. Врз нив ја нанесуваме смесата од садот за матење. Калапот го ставаме во ревна. Печеме 20 минути на температура од 180 степени. Во меѓувреме го подготвуваме филот. Во садот со жолчките го додаваме шеќерот. Матиме со миксер. Откако шеќерот ќе се растопи, во садот ги додаваме брашното и ванилиниот шеќер. Во тенџере на оган го налеваме млекото. Ја додаваме содржината од длабокиот сад. Непрекинато мешаме со жица за матење. Откако кремот ќе ја добие потребната густина, го тргаме тенџерето од оган. 50 грама чоколада кршиме на парчиња, ја додаваме во тенџерето. Мешаме со жицата додека чоколадата се растопи. Во сад за матење со миксер го матиме маргаринот додека стане пенест. Го додаваме изладениот крем од тенџерето. Матиме со миксер додека филот се соедини. Започнуваме со подготовка на преливот. Во тенџере на оган ги ставаме маргаринот, 50 милилитри млеко и румот. Чоколадата ја кршиме на парчиња. Ја додаваме во тенџерето. Мешаме со лажица додека состојките се растопат. Во длабок сад ги ставаме прашокот за шлаг и преостанатото млеко. Матиме со миксер додека шлагот ја добие потребната цврстина. Пандишпаните ги вадиме од калапите. На чинија за торта го ставаме пандишпанот со урмите. Ја отстрануваме хартијата. Го премачкуваме со фил. Врз филот го ставаме пандишпанот со јатките ореви. Целата торта ја премачкуваме со фил. Изладената содржина од тенџерето ја додаваме во садот со изматениот шлаг. Мешаме со лажица. Целата торта ја премачкуваме со преливот. Крајот на горната површина на тортата го декорираме со чоколадни украси. Средината ја наросуваме со чоколадни трошки. За подготовка на овој десерт нам ни беа потребни 2 часа.